луѓе, еве не во новата епизода на каналов. И денеска ќе правиме најава. Да. Најава. Во црн екранот, знам дека не ме гледате, но вака ќе биде до крај на видеото. Мислам, ако се среди камерава, гледам дека малце се попушта. Малце. Нешто ми се завркна камерата, нема везе. Иначе ми купија нов компјутер, што е добро. Ја направи Windows 10. Еве ја камерата. Сега можам да ви покажам. Ево тој нов компјутер. Мислам дека е добар, не е, но ова е стариот. Ова е новиот. Мислам дека е добар за GTA 5, еве, Windows 10 го направив. Ако можете да видите. Ваљда се гледа. И го направив Windows 10 и пак камерата е, еве, попушти. Зашо пак малце. Добро, небитно. И, значи, ќе снимам GTA 5 на овој компјутер, пошто сам ја даунлоудирав. Па не знам како нешто. Треба крак да направам, не знам тоа, јас тоа у кракови ништо не се разбирам, сам млад, ама тоа е многу тешко, ама ќе дојде едно дете Борјан, мој другар. Ќе имате link in description, линк во дескрипцијата за неговиот канал. И да ќе снимам GTA 5, FIFA, нешто така. Ако ја прими 17-ката, супер. Пошто 17-ката многу е голема. Многу е голема. Да. Ако не, 16-ката. Нема везе. И тоа е тоа за овој видео. Ќе се видиме во следното. Завршувам. Чао! Нема завршување. Имам уште барем една минута ќе ве задржам. Така треба. И што заборавив? Да, и кога ќе ја симнам GTA 5, не знам дали ќе снимам вака, директно вака со телефон или ќе снимам со Bandicam. Ја вака мислам дека ќе снимам вака со телефон. Пошто нешто Bandicamот ми се зезна, не можам да снимам. Па ќе пробам Action да снимам. Па ако не ми дава ни Actionот, ќе пробам нешто со Fraps, ако знам како се снима со тоа. Ако не, па вака со телефон ќе си снимам. А и боле ќе ми биде вака со телефон, пошто нема да ме слушате. Да, купам слушалки треба. Да. И тоа е тоа за ова видео. Ќе се видиме следното. Чао, уга, пум, да беста, пум.